сега следи разговор во нашето студио, повторно Искра, со нашата следна гостинка. Добро утро, Кей Посака, на доцент доктор Ива Малахова-Дюреска во гинекологија ЈЗУ, УК, како ке му дојде поточно? Универзитетска клиника, да. За гинекологија и акушерство. Си го научив како ученик. Си го научи, да. Добро утро. Добро утро. Добре ни дојдовте. Ке зборуваме за нешто што е важно за жените, како да кажеме, над 40-та или сега се поместуваат границите за менопауза? Околу 40-та и 50-та, меѓутоа нешто важно, меѓутоа нешто сосема нормално. Така. Убава тема, повторно, Искра, и за сите оние што ги за сега. Да, ги има многу. Да, ги има, да. Ги има многу, да. Добро утро. Добро утро. Добро ни дојдовте. Да, поводот за тоа што ви поканивме овде е предстојниот светски ден на менопаузата. Појава која што може би никој не ја посакува, ама е сосема природна, така? Ке зборуваме за неа, а и за сите ни активности што ги планирате по повод овој ден, односно ГАК што ги планира. Јас би започнала со тоа што години наназад, секоја година, токму по повод овој ден, но и не само на тој ден, и цел месец организиравте бесплатни прегледи. Од една страна да им се помогне на пациентките, но од друга страна добивте сепак некој јасен увид за тоа каква е сликата со менопаузата кај нас, односно со какви проблеми се соочува жената кај нас. Што дознавте? Вака, прво благодарам многу на поканата. 18. октомври, како светски ден за менопаузата, прогласен од Интернационалното здружение за менопауза. Значи, е ден, меѓутоа, ние најчесто ја користиме таа недела за бесплатни прегледи на нашата клиника, веќе неколку години наназад, кога пациентките, значи, во огромен број се појавуваат и сакаат да бидат прегледани, најпрвен ултразвучно, гинеколошки преглед, како и земање на ПАП тест. Се случивме со тоа дека голем број од овие пациентки после породувањето никогаш не имале поидено на гинеколог, па ова им било баш интересно нешто за да дојдат и да го направат првиот преглед, со тоа што најдовме на прилично доста патологија. Никогаш во животот предходно? Па, после породувањето не после, значи тоа се повозрастната популација, кој што всушност најдовме на доста патологија, искрено, меѓутоа најдовме и доста подпрашања кои што жените едноставно ги сокривале, ги чувале во себе, никогаш не ги коментирале, но имале проблеми. Тие проблеми доколку навреме ги пројавеле, доколку ги отишле на гинеколог, на матичен гинеколог, на лекар и така натаму, може би со време би ги средиле, решиле и би имале поквалитетен, да, би имале поквалитетен живот, па и социјален живот. Од каде најчесто се информираат, ако еве да речеме, ги криеле прашањата или нередовно доаѓаат на прегледи? Да. По ние форуми, домакински муабети, комшивки, така е. Тоа е по возрастната популација, генерално пријателки, комшивки, познанички, меѓутоа по младата популација, сега новите жени што ќе навлезат во менопауза, притежно Google. Петежно Google, да. Но за некој што не е медицински едуциран, не знае точно како да го толкува тоа што го чита. Точно. Или селективно така. Си читаме она што ни... разни значи, инструкции, што треба како да се прави. Меѓутоа, сепак, лекарскиот совет е оној кој што би требало да биде најзначен, бидејќи менопаузата не треба да биде табу. Та треба да се гледа на неа како и пубертетот, како и детството, како и бременоста. Тоа е една фаза во животот која што треба да се преброди најнормално. Прво тоа самата жена за себе треба така можем да го... Можеме да се утешиме дека е втор пубертет, така да си го... Па може. Да, зашто да. Треба едноставно така да се прифати, треба жената прво самата кон себе да се го прифати дека тоа е така, дека тоа е нормална фаза во животот и навистина кај некој жени знае да биде убава фаза во животот. Кај некои наидуваат на проблеми, е бак штокну тие се оние пациентки кои што имаат потреба од помош, без разлика дали се работи за терапија во менопауза или би се работало за психолошка поддршка. Или пак останати... Да, но во тоа само себе прифаќање на жената не зависи само од неа. Не. Тука е и општеството. Јасно. Што е со оние сите предрасуди, оние постојани фрази, ма пушти ја климатерична, леле кој ќе ја трпи, колку тука треба да се едуцира не само жената, туку и другиот пол? Да. Тука треба да се едуцира и да биде свесно за тоа целото семејство, роднините, пријателите, работната организација на пациентката, нели каде што таа работи, каде што функционира, живее. Пред се, бидејќи, повторно ќе напоменам, треба да се свати како фаза во животот. Нели, не треба кажа, пушти ја таа трудна, пушти ја таа во пубертетот, пушти го тој. Они немаат до душа, нели, таква фаза.
За оваа година се одлучив се за еден малку поинаков пристап, ете конкретно во за подобрување на таа едукација, информираност, а тоа се бесплатни трибини. Па ајде малку да внурнеме во нив, да започнеме со стандардното што е менопауза. Менопауза, всушност, поред Светска здравствена организација, по дефиниција, представува отсутство на, односно, појавата на последната менструација, ретроградно гледано во текот на една година. Значи, тоа е по дефиниција. Тоа значи пациентката која ќе заврши последната менструација во наредните година дена, ако не добива циклус, ја прогласуваме за менопауза, народски кажано. Затоа тука е многу важна таа дистинкција помеѓу перименопауза и менопауза. Така. Менопауза е буквално прекинот на менструацијата во време трајање од една година, ретроградно на назад гледано. Меѓутоа, перименопауза е оној период кој што на нас најмногу ни привлекува внимание. Тоа се 4 до 5 години пред настапувањето на последната менструација и 4 до 5 години по настанувањето на последната менструација. Тука имаме бурни хормонски промени. Прво затоа што самите јајници стареат. Тие почнуваат да стареат веќе од 35-36 година, односно 10 години пред да настапи последната менструација, кога се намалува репродуктивната способност на жената. Во тој случај, жената почнува полека да ги менува циклусите. Тие најпрво можат да станат по-кратки, потоа да станат по-долги. Не само циклусите, хормоните делуваат буквално на целокупниот организам на жената. Делуваат на незиното расположение, делуваат на терморегулациониот центар, што значи дека прават вазомоторни промени, што би значало топли бранови, како и ноќно путење, несоница, од тоа намалена концентрација, замор, физичка слабост и понатаму разливост, така се, сето тоа е се поврзано едно со друго, меѓутоа и веќе понатаму продолжуваат и малце по посилните, значи системски промени, тоа се кардиоваскуларните заболувања, понатаму остеопорозата, кои што се нели веќе како едни подолгорочни симптоми предизвикани од прекинот на овој хормонален хормонално функционирање кај пациентката. На која возраст обично се започува се овуваат првите симптоми? Првите симптоми кај секоја жена би се јавиле различно и различно таа би ги поднела. Меѓутоа, дефинитивно, најнормален период за настанување на менопаузата е помеѓу 45-та и 55-та година, односно средна вредност земено 51 годишна возраст. Кога верите нормално, дали тоа значи дека... Ако настапи предходно, би била предвремено, тоа е пред 40-та година, и ако настане подоцна над 55-та година. Меѓутоа, сепак, менопаузата е генетски одредена. Обично се гледа мајката кога настапило, тогаш и кај ќерката, така, значи, менопаузата нема да зависи од колку деца родила пациентката, какви се овулациите, какви се циклусите, која е нејзината килажа, висина. Меѓутоа, менопаузата ќе зависи, значи генетски ќе биде предодредена, кога ќе се случи, меѓутоа морам да нагласам дека настапува 2 години порано кај пушачи. Е тоа, да, тоа го прочитав, сакав да знам дали е точно, значи пушачките влегуваат порано во менопауза од непушачките, така некако му доаѓа. 2 години. Ако да речеме е генетски предодредено времето кога се започнува, дали и интензитетот на симптомите и... Не мора да значи. Тоа веќе субјективен фактор, тоа е веќе субјективен фактор. Пациентката од нејзиното обкружување, од начинот на живот, начинот на функционирање, исхрана, стресна работа и така натаму, тогаш веќе ќе зависи како пациентката тоа се ќе го доживе. Значи, буквално во медицината 2 и 2 не се 4, така да од таа причина не можеме да кажеме дека ке сите пациентки истите симптоми се јавуваат. Набројувте долг список на симптоми, нема што нема да речеме, но има некои среќнички кои што не ги чувствуваат. Може ли некако да го заобиколи менопаузата така некако или едноставно не се јаки симптомите? Постојат пациентки кои што едноставно велат дека престанала менструацијата и веќе не се случило ништо. Единствено нешто што осетила, тоа се некоја сувост на кожата, послаба коса, опаѓање на косата, намалување на либидото, некои такви симптоми, меѓутоа постојат пациентки кои што навистина се мачат и се борат со симптомите, особено со нели оние топли бранови, тоа препотување, неспиењето, па раздразливоста, појавата на депресијата. Значи тие се проблемите кои што најмногу пациентката ја оддалечуваат од социјалниот живот, од семејството, па дури од самата себе. Па тие се оние пациентки кои што заслужуваат да бидат прегледани, поразговарано со нив и третирани на соодветен начин.
Никој не може точно да предвиди колков е периодот кој ќе ги доживуваат тие симптоми, така? Не. Од 2 до 8 години, што мислам, голема разлика. 2 до 8, мегутоа интензитетот не би бил ист. И доколку би се употребувале одредени суплементи, вежби, па дури и терапија, може би медитација, јога и така натаму, тие сите би се олеснеле кај пациентката. А после тој период? Исчезнуваат? После тој период веќе се навежува период нормализира, на... да речеме, организмот, така може да кажеме. Се нормализира. Значи, по згаснување сусема на овариалната функција, значи, веќе имаме еден период на сениум, значи, тоа е веќе над 5 години од настапување на менопаузата, каде што веќе тие сите буквално спласнуваат сите хормонални дисбаланси, значи, се стишуваат, спласнуваат. Предпоставам дека голем проблем представува не само менопаузата, туку животот со кој што се соочува жената во тие години, затоа што е работоактивна, така, во полна парија, да се рече. Обично имаат деца на возраст тинејџери. Точно. Што, да не кажам проблем, но се предизвик. Да. И ова револуција на хормони што велите сигурно не помага. Да. Како да си олесни жената? Односно, како вие да ја помогнете да си ги олесни овие симптоми? Значи, пациентката прво мора јасно и гласно да си каже на себе си дека ги има овие симптоми. Потоа да се обрати, може би, кематичен лекар, а понатаму и на матичен гинеколог, каде што ќе поразговара за овие симптоми, каде што ќе биде направени соодветни гинеколошки и останати лекарски прегледи, па во однос на тоа да се даде советување за евентуалната низина терапија. Евентуално психолошко советување, кое што е најнормална работа и треба да се практикува. Кога зборувате терапија, една терапија или терапии разноразни има, затоа што сакам да ви прашам за таа хормонска терапија. Да. Во кој случај таа се применува? Хормозаместителната терапија е терапија која што треба да ги замени нормалните хормони. Тука се употребува, значи, природен естроген и висококвалитетен гестаген. Меѓутоа, за да не ординираме хормозаместителна терапија, не можеме туку така да ја дадеме или пациентката да ја зема на своја рака. Тука мораме да имаме претходна анамнеза на пациентката, што довело до настапувањето на менопауза, дали е таа навреме дојдена или е предвремено дојдена. Дали се работи за претходна некаква кастрација поради било какви причини кај пациентката, зрачења и така натаму. Значи, во тој случај, кај пациентката покрај анамнезата, покрај гинеколошкиот преглед, ПАП тестот, се прави испитување на тромботест, се прави испитување на дојка, мамографија, па оттаму кардиоваскуларните заболувања, значи испитување на интернист, и оттаму се проценува дали пациентката е кандидат за оваа хормонзаместителна терапија, која што би ги олеснила симптомите. Така да не секоја пациентка има потреба од ваков тип на терапија, и оваа терапија кога се вклучува, не се вклучува еднаш и таа си ја прима за секогаш. Контролите после оваа терапија треба да започнат први на 6 недели, потоа на 6 месеци, а потоа еднаш годишно да се повторуваат сите овие прегледи, вклучувајќи ги ехо на генитален тракт, како и ехо на дојка и мамографија. А во кој случај, при кои симптоми препорачувате да се појде на преглед? Дали при кој било од овие наведените симптоми или па генерално што треба да почувствува или да ставим нешто на природата. Најчесто, знаете како, најчесто пациентката не доаѓа толку ради препотувањето, нели топните бранови, нервозата, депресијата, не ги препишува баш на ова, меѓутоа најчесто доаѓаат кај нас поради тие ирегуларни крварења. Знаете, пациентката почнува да има циклуси кои што се неправилни, не траат кратко, тие траат подолго, тие се пообилни. Каков проблем се јавуваат, може тие да предизвикаат? Може да предизвикаат анемија кај пациентката. Значи, анемија, бидејќи тие се нерегулирани. Жената кога менструира правилно во репродуктивниот период, таа е заштитена од анемија. Тој целиот циклус ја заштитува жената од анемија. Но во овој период жената крвари и нема кој да го буквално хормонски запре крварењето и таа поаѓа на гинеколог. Тука се прави ултразвучен преглед и понатаму ако има потреба некаков вид на интервенција, дали киратажа или таблетарна терапија која што би го запрела крварењето и би ги олеснила симптомите, така да пациентките наши доаѓаат во таа фаза за тој проблем најчесто. Да одиме се малку во ние најекстремни случај, колку може менопаузата да го наруши здравјето? Односно, при несоодветен третман, така, неодење на прегледи, до што се може да доведе? Да, генерално овие пациентки, го напоменав, нели, крварењето, тие го решаваат со таблетарен третман или пак евентуално со киратажа, па оттаму начинот на третирање пациентката, меѓутоа, може да доведе и до депресија,
кои што буквално сериозно може да го загрозат животот на пациентката. Од тие најмногу страдаат пациентките, но исто така и од кардиоваскуларните заболувања. А тоа што... во поглед на депресијата, предпоставам дека е момент кога што кога најтешко може да си го препознае најтешко и може да најтешко си го препознае, може така. Да го прифати. Да. Јас ова би го оставила за психијатрите и психолозите, да. Бидејќи нашиот домен е само да се препознае, да се види дека пациентката не е иста како што била предходно. Некогаш се случуваат променливи, односно миновна фаза, меѓутоа некогаш преминува во посериозен проблем и треба соодветно да се третира. Фино е матичниот лекар или матичниот гинеколог да го препознае тоа кај неговата пациентка или фамилиарниот лекар или од семена медицина да го препознае па да ја упати соодветно пациентката пред да биде или предоцна за тоа. Така да да, особено со оглед на тоа што тие повеќе ја знаат пациентот, така ја познаваат, да, може да ја забележат таа промена. Ајде малку за овие кардиоваскуларни болести. Ми споменавте, многу ми се виде тоа интересно по телефон, дека додека жената има циклус, е заштитена да. Од нив. Но да. Во моментот кога ќе престане циклусот, се изедначува со мажите така во ризикот од тие кардиоваскуларни болести, така? Да, да. Се смета дека жената е заштитена од хипертензија и од кардиоваскуларни заболувања додека менструира. Хормоните си имаат таа задача и си функционираат, освен екстремни случаи, кога нели имаме пациентки кои што си имаат поради други причини да. Системски нарушувања со кардиоваскуларните заболувања. Меѓутоа, по настапувањето на менопауза, малтене жената се изедначува со мажот. Во тие заболувања, хипертензија, има потреба од терапија, кардиолошки прегледи. Многу е поредко да се најде млада жена на кардиолог од млад маш на кардиолог. Што значи и тие треба да се зачестени прегледи? Така? Треба, апсолутно. Значи, по прекинот на менструалниот циклус, односно кога во фаза на прекинување, и самиот матичен лекар или матичен гинеколог треба да упати пациентката и на таков вид на испитување, особено кога пациентката има фамилиарна анамнеза за такво нешто. И уште една придружничка на менопаузата, да ја споменеме, тоа е остеопорозата. Остеопорозата, точно. Од колку години препорачувате прегледи? Значи, остеопорозата буквално е придружничка на менопаузата, како што кажавте. Значи, таа почнува веќе од кај 30-та година постепено да ја афектира жената, па и самата бременост, па и самото доење, сето тоа влијае на густината на коската. Така да треба да се најпрви да се премерира со употреба на витамин D, калциум, а понатаму и доколку има потреба и прегледи на ортопед. За сето ова за кое што зборувавме, многу повеќе ќе може да се информираат на трибините што ги организирате. Така. Ајде малку за нив, започнуваат од 18-ти ќе траат се до крајот на месецот. Така. За кого се наменети? Да, оваа година, за разлика од минатите, решивме да има нашата клиника да спроведува трибини за менопауза во поголеми работни организации, каде што би биле опфатени поголема група на жени. Вие ги посетувате, значи? Ние ги посетуваме таму, заедно со уште еден придружник, дали тоа ќе биде ортопед, интернист, кардиолог, фитнес тренер, нутриционист, психолог. Сите правиме, значи, одиме заедно, представуваме што е менопаузата, сличниот разговор како ние денеска што го имаме, придружбата која што доаѓа со нас од нивен аспект и при тоа на поголема група на жени ќе биде возможно да постават прашања, да дебатираме и да ги насочиме каде би они би си ја нашле помошта која што им е потребна. Интересот сега за сега каков е? Огромен. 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 Стартуваме уште од 8 од петок точно стартуваме да. Со трибините. Но ми споменавте за жени. Да. Само за жени? Нели реков малку има мажите да ги едуцираме на оваа тема? Па мислам дека овој пат само жени ќе бидат. Поканата е само за жени, меѓутоа веројатно во иднина добра идеја е да предложиме и мажите да доаѓаат на овие трибини. Ќе ги стрпиме ние нив, така, да доведат. Во каква форма ќе биде? Предавање или пак интерактивно, да може да ги постават сите оние прашања што рековте што никогаш не се осмелиле да ги постават? Да, поентата ќе биде интеракција. Значи, секако ние ќе дадеме мал вовед, да ги охрабриме, да ги опуштиме, за да може тие да постават прашања, но и, бидејќи нели, нема да може притокава група на луѓе, барем да ги насочиме. Каде да се ги решаваат проблемите и кој е најоптималниот начин тоа да го направат. Ми сакала да самиот крај да ве прашам уште за нешто што е можеби се уште во зародиш, така што ќе го ставиме за едно следно ваше гостување убаво да објасните за што точно станува зборно. Предпоставувам со цел да не се сведе се на еднаш годишно, нели, жените да обрнат внимание на овој проблем. Планирате да отворите кабинет при ГАК, така? Да, во
теке во подготовка, значи е кабинет за адолесцентно репродуктивно здравје и менопауза. Тоа е огромно олеснување за пациентките од овие категории, кои што би нашле термин, би дошле од нашите специјалисти и субспецијалисти од таа област, би биле прифатени, би биле соодветно третирани, советувани за поедноставно и полесно проаѓање на оваа фаза во животот. Докторка, многу ви благодарам на ова ваше гостување и ве очекуваме следниот пат токму за овој кабинет малку повеќе. Да, благодарам на поканата. Многу корисни совети. Многу корисни совети и ви благодарам исто и се гледаме повторно, се надевам, да.